Digitalni medijumi i aplikacijite има возможуваат на децата да комуницираат и да ја изразат својата креативност, да се поврзат со своите врсници и да ги споделат своите чувства. Сепак тие можат да бидат авенија преку која се јавува компјутерското малтретирање. Постојат многу видови на апликации и страници достапни бесплатно кои им даваат на корисниците можност да бараат луѓе и да споделуваат или објавуваат информации за нив анонимно. Родителите можеби не се свесни за апликациите што нивните деца ги користат редовно или не се свесни за ризиците вклучени во нивната употреба. Постојат многу начини на кои компјутерското малтретирање може да се скрие во апликациите и страниците, како што се текстовите, видеата и веповиците што исчезнуваат или не се појавуваат на дневниците за повици или текстовните пораки на уредот. Многу апликации исто така им овозможуваат на корисниците лесен пристап, прегледување или учество во содржината за возрасни или во штетна содржина. Прилагодувањата за приватност и локацијата може да ги направат поранливи на следење, мрежно малтретирање и изложеност на содржина за возрасни или други опасности. Некои тековни популарни места и апликации за социјални медиуми вклучуваат Discord, апликација што им овозможува на корисниците видеоразговори со други, приватни пораки и придружување, креирање или учество јавни и приватни простори за разговор. Оваа апликација често ја користат играчите за да разговараат едни со други додека играат видеоигри. Facebook, најчесто користена страница за социјални медиуми, што е достапна на многу различни медиумски платформи. Instagram, интернет страница за споделување фотографии и видеозаписи, што ги поврзува корисниците преку други страници за социјално обмрежување. Snapchat, апликација за пораки со фотографии што овозможува споделување слики и кратки видеа што се наменети за да се избришат по одредено време. Telegram, апликација за пораки што им овозможува на корисниците да споделуваат фотографии, видеа и датотеки, остварат повици и избришат текстови или разговори од телефонот на примателот користејќи таймер. TikTok, апликација што им овозможува на корисниците да создаваат и споделуваат свој видеа каде што се синхронизираат, пеат, танцуваат или само зборуваат. WhatsApp, апликација за приватни пораки што им овозможува на корисниците да пишуваат пораки, да испраќаат фотографии, видеа и информации за локацијата до нивните корисници. YouTube, платформа за споделување видеа што им овозможува на корисниците да објавуваат и споделуваат видеа. Социјалните медиуми имаат многу придобивки кои мора да се балансираат со ризиците што ги представуваат. Ризиците за кои треба да бидеме свесни вклучуваат. Објавената содржина може да биде неточна, штетна или невистинита. Може да се користи за споделување на штетни содржини или содржини за возрасни. Контролите за приватност за тоа кој може да гледа или пристапува до обявениот материјал се разликуваат од апликациите, а многу корисниците не се свесни како да ги користат ефективно. Апликациите што овозможуваат видеа од корисниците во реално време, односно во живо, може да се користат за да се прикаже малтретирање, насилство, самоубиство и штетни дела додека се случуваат. Некои апликации што вклучуваат информации за локацијата може да се користат за добивање лични информации како што се нечија возраст, моментална локација или место каде што живее некој. Апликациите што подржуваат телефонски повици не секогаш се појавуваат во дневникот за повици, па родителите можеби не знаат со кого разговараат нивните деца. Играњето видеоигри е популарна активност, со 90% од тинеџерите кои играат игри на интернет. Многу видеоигри, без разлика дали се на компјутер, конзола за игри, мобилен телефон или таблет, им овозможуваат на корисниците да се играат со пријателите што ги познаваат лично и други што ги запознале само преку интернет. Иако геймингот може да има позитивни придобивки како што се стекнување нови пријателства, дружење и учење како да стратегирате и да ги решавате проблемите, тоа е исто така друго место каде се јавува сајбер малтретирање. Анонимноста на играчите и употребата на аватари им овозможува на корисниците да создадат аутер его или измислени верзии за себе, што е дел од забавата на игрите. Но тоа исто така им овозможува на корисниците да малтретираат, а понекогаш и да се групираат со други играчи, спраќајќи или објавувајќи негативни или штетни пораки и користејќи играта како алатка за вознемирување. Ако некој не е толку добар во играта, другите деца може да го исмеваат или да дадат негативни забелешки што се претвараат во малтретирање или може да го исклучат лицето од играње заедно. Бидејќи играчите се анонимни, тие не можат нужно да одговараат за нивното однесување, а нивното вознемирување може да предизвика некои играчи да ги напуштат игрите. Некои анонимни корисници ја користат играта како средство за малтретирање други луѓе или за добивање на нивните лични информации како што се кориснички имиња и лозинги.